Kemal često mi pišu, se rasprašuva za Bito. Pišu deka nikogaš nema da go zaboravi grad od koju mu ja dade najgolema te ljubav. Veli deka ke se vrati i deka ke giz meni robotite. Много ги сакаше песните на мама Кемал. Беше одушевен. Ги кажуваше на цел глас. Сега еве станува херој. Джевред Медин, Федај Ашка, Елдер Седахи, Бебали Йоктур, Алахадам, Истинадам, Анчак, Неви Бешерим, Кемали Йоктур. Арика, Арика! Кемал е храбар човек. Се молам да ни донесе слобода на сите. На мојата сестра пред се. Не сакам да ви дадам лажна надеж. Може би за неа не е се загубен. Дайте ми малку време. Малку е многу. Ден овде ќе ве поправам. Благодарам за играта. Ми беше задоволство. Ви треба песна. Сакам да ми измислите песна. Одлично, јуначка. Од шесто војници што ја чувале железничката линија, на стража останале само 40. Љубовна. Весела или тажна? Убава. А зборови? Другите им се приклучиле на младотурците. Јас ја сакам Анѓа. Таа не ме сака мене. Јас сакам да ја дадам се. E, sega vi najdete se zborovi. Ajde, slušaj, slušaj, kaleš bre, angio, što tam bura smi. Анама да бидам. Што е ова? Песна. Ако не сте задоволна, можеме да ја доработиме. Ова е само почеток. Ни фалат зборови и мотиви за да продолжиме. Малку сме изгубени. И јас ќе ви дадам зборови. Хајде, слушај, слушај, клено е турче. Баш така ви рече? Озбор до озбор бегу. Епа нека не менува вера мене, не ми смете.
А мислам дека тоа е повеќе кажено како метафора. Во смисол дека не сака да има работа со вас. Песната е таква форма каде чувствата се изразуваат послободно од обичниот говор. Расим, кај ми ги најде овие? Вие, македонци ли сте? Да, би го. Јас сум музичар, бего. Бутик. Мене пред три дена ме ја снима жената. Отиде по стомна вода. Не се врати. Море што барање, што барање сторив. Ја нема. Бадијала работа. Плача дома децата. Кај кого да одам јас? Кај кого да си го одврзам кесето? Или да барам невеста сега на стари години? Просто речено, абе некои луѓе ги снимува така одеднаш. Не викам дека ја нема Анѓа, ама еве може да ја нема. И што не се знае. Да не речеш после џабе плаќам. Ја знам каде е Анѓа. Не е кај ке знаеш, туку кај ке наеш. Некои девојки се такви, бегаат. По жена и ѓавол нема верба. Простете. Моабетом не го биѓава. Знам. Знам, не ми е лесно, ама од некаде морав да почнам. Денес бе во Укјуматот ке доаѓала комисија, европејска. Требало да се покажеме. Што ке покажуваме, не знам. Ако ме прашате мене, нешто се случува, ама не се знае што. А да. За некој ден ќе имам налог да влеземе кој Османбек, да ја бараме Анѓа. Епа не ми е добро. Гориш? Ке попушти, млада е. Немај со сила. Еве, подари нешто. Што да ја подарам, злато? На злато, златото чува го за нас. Подари, например... Е... Да, цвет! Си подарил некогаш цвет. Еве, се покажа цвет. Да видам. Добро е тоа, или лошо е? Има илјад за мојата болест или ќе се умира? Джаном, кај се видело толкав човек да умре од љубов? Вие го сакате, Осман? Дај малце кафето да видам. Сабја. Еден човек мафта со сабја. И лета на тепсија. Што значи тоа? Појма нема. Садија? Хади? At üstünde bir adam görüyorum. Bir kılıç seni kurtaracak.
Sonra büyük aşk. Deve boku. Barış gelecek hepimiz için. Yakında. Şu anda büyük bir sancı var. Ama geçecek. Mutluluk gelecek senin için. Ah, Svet. И ты глядаш. Ничто не случайно. Стисни желба. Немај никому да кажува што си замисли. Инаку нема да ти се исполни. Ми треба уште малку време. Осетјам дека ќе ме засека. Некој ќе го јаде стапот. За урнек. Во градов сите почнаа да лајат кај стигнат. Испаднавме ние главни крвници. Сите намни се лути. Не сакам на крај ние да го јадеме стапот. Валијата вика, кажи му на Осман, овде се вели, око да ти излезе, лош глас да не ти влезе. Стрелај, Берасим. Не е наарно, Осман, ич не е наарно. Брж! Мора да имаме јак аскер. Нема дукати. И за овој аскер е мала најемнината. Некои сакаат и да си одат. Кој сака да си оди? Стрела е Расим, некој стрела. Немој јас да стрелам. Немој да ми распекмезуваш војската. Многу се арчи, Осман. Е, басте, Расим, смисли нешто. Ова е Економо. Богат трговец од градов. Сака да ти даде злато. Колку? Три буриња. Без камата. Зошто? Твојот аскер да го штити мојот живот. Мушафер е за мамеле. Од кого? Ако притреба и од султанот. Што си ме сгрешил ти на султанот? Што сум сгрешил? Интимна природа. Расим, кај ми го најде ове? Ти, Рисијанин си? Што е важно што сум? Кога имам она што ви треба? Мене ми треба еден цвет. Цвет? Ама да не биде обичен. Edelweiss. Edelweiss. Завршена работа. Edelweiss. И го отпуштам целиот аскер. Ќе направам се што треба. Вера ќе смена. Ќе продадам пола од чифлиците. Пола ќе оставам да имаме за нас. Ќе барам прошка од сите што сум им направил зло. Ќе барам прошка и од тебе. Ќе направам свадба. Те сакам. Мајорот Сабир беја од Охрид, се одметнал во Младо Турци. Не заболе кур. Зошто те донесе? Ти смени вера? Не. Те си луваше? Не. Па што ти направи? Ми даде бомбони. Какви бомбони? Француски. Имаш?